Постапката за изградба на пречистителна станица во Битола е во тек. Тендерот се подготвува на централно ниво, не е во надлежност на локалната самоуправа. Ние често пати зборуваме за загадувањето. Меѓутоа, најгорливиот проблем јасно е дека не е загадувањето на воздухот, но кога зборуваме за загадување, секако не смееме да ги запоставиме и водите. Решавањето на проблемот со загадувањето на водите во општина Битола е исто така значаен. Сите сме сведоци колку каква само миризба создава петтиот канал во нашата околина, да кажам, особено во овој период од годината. Знаеме дека капацитетите индустријски кои што треба да се развиваат или кои што постојат, исто така е добро да имаат вакви прочистителни, да бидат вклучени во ваков еден прочистителен систем. Постапката си е во тек, тендерот кој што треба да се подготвува на централно ниво, значи не е во локални ингеренции. Оно што општината треба да го направи во оној момент кога ќе ни кажат е практично да испратиме своји представници кои што биле во моментот на евалуирање до фаза на тендер, значи на сите овие процеси кои што се случувале и кои што треба да бидат дел од таа постапка за да одговориме на високо ниво стручно, да кажам, како екипа со представници од локалната самоуправа, од централната власт, представници од банката, за да се извлече најдоброто на крајот да добиеме сепак најдобро решение за граѓаните на исто така горлив проблем како што е проблемот со прочистителната станица во Битола. Како позитивен пример Петровска ја истакна изградбата на пречистителна станица во Подпелистерието. На моето особено задоволство што сакам да го споменам е прочистителната станица која што добивме од UNDP, која што е во Подпелистерието, каде што општина Битола исто така се вклучи со свој инвестициски дел во делот на канализацијата, делот канализацијата спроведување. Велам на моје задоволство, затоа што тоа е типичен пример на она кога ме праша од каде би нашле пари за толку многу проекти. Јас одговорив, парите доаѓаат од локалниот буџет, од буџетот на централната власт, меѓутоа и од низа фондови, како што еве и ова потврдува дека може да го направите ако добро излобирате таму каде што треба. Вкупната финансиска конструкција на проектот пречистителна станица во Битола ќе изнесува 28,7 милиони евра. Најголем дел, 85% од средствата се обезбедени од ИПА фондовите, а околу 7,5 милиони евра се од владата на Република Македонија.